помалку од 10 кривични дела на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип покажуваат дека полициските службеници имале релативно мирна и стабилна новогодишна ноќ. Кражба, семејно насилство, две тепачки, два физички напади, две сообраќајни незгоди со материјална штета се дел од кривичните дела кои биле регистрирани за време на новогодишната ноќ, која помина главно мирно на територија на цела држава. Регистрирани се две кривични дела, од кои една кражба и една телесна повреда при вршење на семејно насилство, пет прекршоци од Законот за прекршоците против јавниот ред и мир, од кои две тепачки и два физички напади и едно нарушување на јавниот ред и мир со карање и викање. Преземени се и четири полициски овластувања, од кои две лица се лишени од слобода, едно лице е писмено предупредено и извршен е еден спровод на лице и евидентирани се, односно регистрирани се две сообраќајни незгоди со материјална штета. На терен имаше засилено полициско присуство, со што се преземени соодветни мерки и активности за спречување на казниви дела, од што резултат е ваквиот полициски билтен. Од СВР Штип велат дека и граѓаните придонеле за да има мирна новогодишна ноќ. Безбедносната состојба за време на новогодишната ноќ на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип беше стабилна, благодарение на преземените плански мерки и активности и засиленото присуство на терен на полициските службеници заради превентивно спречување на казниви дела. На територија на цела држава имало нарушување на јавен ред и мир, недозволена трговија со дрога и едно загрозување на сигурноста. По Законот за јавен ред и мир има вкупно 20 прекршока во рамки на сите сектори. Два прекршока по Закон за безбедност на сообраќајот на патиштата, вкупно осум сообраќајни незгоди со материјална штета на територија на цела држава, што е најмал број на сообраќајни незгоди кои се случиле досега. Останати настани, поплаки кои биле пријавени, се вкупно 11.